Добре дојдовте во првата скопска епизода од Музичка фабрика. По одличните аудиции во другите градови, караванот на Музичка фабрика пристигна и во главниот град. А тоа значи само едно: многу деца, многу талент и уште повеќе возбуда. Редиците пред салата се долги. Родителите веќе се со телефоните во рака, а децата ги повторуваат последните рефрени пред да излезат на сцената. Секој од нив е дојден со една мисија: да покаже дека токму тој или таа е следната музичка звезда. Жирито е во стандарден состав: Ана Костадиновска, Никола Перевски Пере и Димитар Андоновски. И секако, нашиот Горазд Цветковски. Сцената е подготвена. Врзете се. Почнува првата скопска епизода на Музичка фабрика. Поуспешниот музички караван на Музичка фабрика во Струмица и во Тетово, конечно дојдовме во главниот град на Македонија, Скопје. Јас како стар антички скопјанец можам да потврдам дека во Скопје секогаш имало огромен број на пејачи, глумци, концерти, секаков тип на културни собиранки и се надевам дека тоа ќе остане и понатака и ќе се докаже со тоа што од Скопје ќе има многу талентирани деца. Мислам дека сите сме спремни. Жирито е внатре. Децата се подготвуваат во секој ќош, а ние со неотрпение чекаме да видиме кои се талентирани деца ќе можеме да ги видиме од тука. Затоа го прогласувам за музичкиот караван на Музичка фабрика во Скопје за отворен. Фабриката работи под полна пара. Се гледаме внатре. Како се викаш? Каја. Каја, од каде си? Од Скопје. Ми се допаѓа твојот леопардски стил. Кој ти го бираше? Братучетка ми. А што, она креаторка да не е модна некоја? Не, ама многу се облекува. Да. Ама знае да се облекува. Што ќе пееш ти? Ќе пеам „Тъжна љубов, среќна песна“. Од Тамара. Да. Таа е многу тешка песна, на сите го кажувам тоа. Спремна ли си да ја испееш? Да. Имаш вежбано? Да. Дај рефренот само да го чуем. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме Готово, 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 јасно ми е, јасно ми е. Со среќа. Тогаш нека чујат сите што ги боли болката што нема име. Тажна љубов, среќна песна, еве ти слушни ја. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого, не сакам да знам. Браво, бе, Каја. Браво, Каја. Браво, Каја. Па ти пукаш од позитивна енергија. Кој те спремаше сега за денеска волку убаво да испееш песна? Сама. Сама се спремаше? Сама, и играњето сама го смисли? Да. Браво, браво, многу беше добро. Одлично, одлично. Како се викаш ти? Маша. А ти? Петар Василевски. Петар Василевски и Маша. Се знаете вие? Не. Запознајте се. Ете, сега, значи, се знаете. Маша, ти што ќе пееш? Па мислам што ќе пеам. Која песна? „Навика“. „Навика“? Од кој беше таа песна? Од Пајак и Антонија Гиговска. Од Пајак и од Гиговска, ја знам. А ти што ќе пееш? Ќе пеам „Бела“ од Пајак. Значи, „Бела“ и ти од Пајак и ти од Пајак. Неверојатно, некогаш може и дует да направите. Кажете ми, ти колку години имаш? 8. 8, а ти? 8 и пол. Имате ли трема? Не. Не. Ти? Ја имам. Малце? Да пукне, да ја снема тремата. Да пукне, ја нема тремата. Дечки, со среќа, мислам дека ќе бидете супер. Чао. Ај, слатка си кога си нервозна, во душа гнев и неволја, те љути бара у теа, те уби да је помара. Кладам суми, не можам да издржам, а да не пробам, од тие узи бела, мај бела, бела, не, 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 а не, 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 пакира ја тера, ле, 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 а не, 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 а не, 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 за тебе пак ја правам сè, а ле, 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 пукај ме, не рани ме, На дело траги од тебе, моја бела, бела. Браво, Петар! Браво. Пајак ти е омилен пејач, така? Ало, ало, ти ѕвонам само да ти чујем глас, ти си та што ме држи буден вечерва. Дали тој може да те чува како јас? Навика, ти си моја лоша навика, а ти, а ти, ради тебе имам ноќи неспани. Каде си? И со кој пак си заглавил? Нема мир, после тебе ова срце нема мир. Само ти у вени течеш како никотин. Браво! Браво, браво, Маша. Браво, Маша. Браво, Маша. Супер си, Маша. Михаела Симовска ни ја отпеа „Светот има осум страни“ од Марија Арсовска. Од небо ко да е слезено, од капка роса испарено, со цути мирис навезено и на дете подарено. Тоа перниче од ѕвезди, нани, нани како ѕвон. Ветре пролетно што езди и окце на царот свој. Дремката е чудна вода, низ камчиња што се мазни. Едро е од седум рода и шепот од чудни сказни. Нани, мило, нани, нани, светот има осум страни. Четири од нив се светски, но четири само детски. Продукција, дајте бе да прошириме. Да прошириме еден фестивал, бе, луѓе, еј, ова стварно не е фер. Кажи ми, одиш на музичко нешто, имаш некој Имам хор, да, во училиштето. Училишен хор. Да. Да не, ова твоја песничка, која Не, мислам да не, ова е стара, постара песничка. Ниже музичко да не идеш, не идеш, така, леле. Во училишниот хор, значи. Браво, Михаела, преубаво. Ептен си талент, значи, Колку точно пеано, колку убаво, колку убава боја на глас. Супер, ритам, многу, се, одличен. Се на место така како што треба да биде. Да. Фала. Како се викаш? Софија. Види ли како избега мајките? Види ли како избега, како да ќе ги тепаме, човече. Колку години имаш? А? Колку години имаш? 6 и пол. Кажи ми, што песничка ќе пееш ти? Оган под ѕвездите. Оган под ѕвездите? Од меморија. Ле. Не барајте вино, испиено е. Единствено што можам е да излезам со вас на парадите. Не барајте вино, испиено е. Браво, бе, детенце. Единствено што можам е да излезам со вас на парадите. Дојди, дојди. Браво, дојди. Ајде, сама, сама, сама. Дојди, дојди, стисни, стисни. Браво, бе, дучо. Браво! Браво, Софија. Кој е ова сонце што ќе не огрее денеска? Јас сум Зои Илиќ. Зои Илиќ. Или. И што ќе ни отпееш денеска? Јас денеска ќе ви отпеам „Во светот на бајките“. Леле, колку убава песна. Тоа е Ќе не разнежниш. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува, во светот на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стас. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно веруваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Браво, бе. Браво, Зои. На бајките само. Супер си, Зои. Имаш ангелско главче. Јас се викам Јован Мицковски, имам 11 години и доаѓам тука од Скопје. Тоше Проески според мене е најдобриот пејач во Македонија што постоел. Исто така, не знам, многу ме допира во срцето оваа песна и мислам дека со оваа песна можам да си покажам колку многу добро знам да пеам. Магла пак ме покрива, мириса на неволја, ноќва сум ти така сам. Улици накиснати, прозорци расплакани, каде ли си, бар да знам. Браво! Од небо нек се спуштат и громови на душа, само да ти слушнам глас. Признавам пред светот, ќе го минам векот, да те најдам ради нас. Не можам од тебе да оздравам, сета љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светот мој, минус тебе во него, она што ќе остане, малку е. Браво бе, Јован, браво бе, дете бе, браво. Супер, Јован. Браво! Колку убава изведба беше ова. Сам си се спремаше за денес, така? Да. Браво. Има нешто природно убаво во тебе. Пее душичката. Да, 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 да. Да, браво. Супер. Јан Јакимовски имаше малку трема, но тука беше Горазд да го охрабри да ја испее „Не сум твој тип“ од Дупер. И кога спијам во твоите сонови, јас фантазирам. И тоа ме предизвикува, фантазирам. И фантазирам. Да те имам, фантазирам. Не сум твој тип, јас знам, ама нема да пропуштам прилика. Не сум твој тип, јас знам. Не сум твој тип, јас знам, ама нема да пропуштам прилика. Не сум твој тип, јас знам. Браво! Така! Браво, бе, Јан. Страшно беше? Е, баш не беше страшно. Беше. Не болеше ништо се. Ја гледам дека ти си талентирано момче многу. Сакам да ти кажам да продолжиш да се занимаваш со музика, никогаш да не ја оставиш. И да ја победиш тремата, Да. важи? Преубаво изгледаш. Ќе ни се представиш? Да, јас сум Дарија, ја имам 10 години. А презиме? Презиме ми е Китановска, без В. Што ќе ни пееш? Ја денес ќе пеам „Океани“. Таму немам, немам кој, таму немам никој свој, да ме чека, да ме праша, да сум стигнал сигурно. Таму немам, немам кој, таму немам никој свој, да ме чека, да ме праша, да сум стигнал сигурно. Браво! Браво, браво, Дарија. Браво, Дарија. Добар тандем сте, браво. Ете така. Зара Кузмановска ни дојде од Куманово и ни настапи со „Среќна ли си ти“ од Тоше Проески. Среќна ли си ти, сега кога носиш злато, или несреќна, што на мое место туѓи дланки треперат? Тоа срце кому припаѓа? Среќна ли си ти, далеку од мене, мила, или спомени гребат како груба свила, дали најде мир таму кај што од мене се скри? Браво! Браво! Браво, браво, браво. Браво. Леле, прекрасно. Дојди да те гушнам, многу ми се допадна. Да. Браво, Зоричка. Браво, бе, душо. Кој ти ги купи тие убави очи? Дојди, give me five. Зелени биле, јас се подлажав дека се плави преска. Здраво, како се викаш? Софија Најдовска. Софија Најдовска, од кај си? Од Скопје. Кај учиш? Од Димо Хаџидимов. Димо Хаџидимов? Која населба е тоа? Ова. У комшија, значи. Што ќе пееш? Miracle. Од Нела? Леле, ја чувме таа песна живо, многу добра беше. Таа е многу тешка песна, бе. Да, многу. Како успеате да ја пеете таа песна? Си пеела некојаш друг пат? Прв пат е ова? Да. Oh, I'm a miracle. Oh, I'm a miracle. Hey, miracle. Мојот сјај ќе остави траг. Oh, I'm a miracle. Ова не е сон, вистина е. А срце знае. Браво. Браво, Браво, Софи. Браво. Браво, Софи. Ти беше малце висока матрицата и затоа ти ја намаливме и сега си пееш природно тебе како што ти одговара и звучиш Многу супер. симпатичен настап. Супер. Што да кажам, стварно. Јас се викам Димитар Пановски. Димитар, Именјак. првиот мој именјак. Димитар Пановски. Да пукни, брзо, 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 брзо. Што ни подготви, што ќе пееш ти? Не те вадам од памет, од Владко Лозановски. Браво, Димитар. Браво. Одлично. Не те вадам јас од памет, памети сега знају, а срце е во пламен, пламен и сега јас за тебе ќе се борам, сакам, не дека морам. За мене ти си една, една. Не те вадам јас од памет, памети сега знају, ова срце е во пламен, пламен и сега јас за тебе ќе се борам, сакам, не дека морам. За мене ти си една, една. Браво, Димитар, браво, бе, душо. Браво. Чекај, чекај, чекај. Ајде, именјак. Нормално, браво. Браво. Браво! Големо Дојди, браво. дојди овде, сите, дојди сите. овде. Стискај. Кај сите. Така е, тоа и розевкото. розевото. Ајде, така. Браво, Секоја бе, чест. Димитар, браво. Како се викаш? Ева. Ева? Од кај си? Македонија. Македонија, какво прашање? Ти си првото девојче што ни се појавува со инструмент. Да. Што ќе пееш ти? Дека нешто интересно ќе има тука, а? Која песна песна ќе ни е? интересна, Која сигурно. песничка ќе ни е? Сите мои слики. Тоа нормално, Па па така е. како прашвам вакво Да, да, прашање? да. Знам, не знам. Гледај каков бенд има со тебе. Еј! Од сите мои слики што ги чувам, од сите мои сеќавања. Тажни океани пловат по нив, да не потонат, о, не, не можам. Супер! Звездно моја блеснуваш, за мене се, се тој во тебе. Звездо моја блеснуваш, за мене се уште тише, тише тој во тебе. Браво! Браво, браво, бе, душо најубава. Ти колку си сладка, колку убаво пееш. Какво талентче. Прекрасно. Браво. Ајде да засвириш сега ти на овие нашите инструменти. Тука стисни овде, овде стисни исто. И тука. Е па PlayStation флипери. Да, Браво, значи, Дучо, браво, лајк, лајк, браво. Лајк. Овде со мене имаме и Мила. Кај си бе, Мила, бе? Здраво. Добра ли си? Добро. Од преска те гледам, се моташ лево, се моташ десно, бараш нешто. Шо бараш? Сакам да ми Абе, интервју, интервју сакам. од преска бевме договорени да направиме едно кратко интервју. Докај пола сат, не поише од 30 минути. Се шала. Колку години имаш? 10. Многу ми се допаѓа дека блузончето ти е со цветчиња. Кој ти го бираше? Па ова ми е од дома, ама и јас го бирам. Ти одлучи. Правилен избор, совршено изгледаш. Што ќе пееш, кажи ми? Две лири од Каролина Гочева. У, тоа повлекува салатка, да знаеш. Среќа ќе ти посакам и ќе ти нарачам за две лири. Тага нека изгори. Ќе ти пеам од срце со солзи на лице за две лири. Песна да ти прозбори. Браво! Браво, бе. Браво, Мила. Браво. Огромно браво, Мила. Па тебе не ти треба микрофон. Да. Со ваков јак глас. Ќе пееш, цела сала те слуша. Браво. Слатката Анисија Крстева, со помош на Горасни ја пееше „Секој“ од Даниел Кајмаковски. Секој го снима својот филм, секој се фали каде бил, секој го гледа на профил, секој има право да ти каже здраво, секој го снима својот филм, секој се фали каде бил, секој е човек како ти, секој свет е мало, мало место убаво. Браво, Анисија. Фала што ми помогна, тие високите делови не можев да ги фатам, ама ти тука улета шак, ја претходно и јас. Јас се викам Павел Георгиевски. Павел, ти што ќе пееш? Ја ќе ја пеам „За овој свет“ од Тоше Проевски. Што да ти кажам, освен со среќа, ќе се видиме на сцена. Се гледаме. Чао. Чао. За нас, за овој свет, еден и единствен, треба сѐ да сториме, само тој го имаме за овој свет, кој ни е единствен. И со детска насмевка треба да се бориме за овој свет. Браво! Браво! Браво, Павел, браво, Ви благодарам. Па ти имаш прекрасен глас. Анастасија Анчевска ни настапи со „Ако згрешам, нека изгорам“ од Каролина Гочева. Еј, ридови, сини мориња, сам ќе морам да ве пробијам. Еј, кораби, назад пловете, ако згрешам, нека изгорам. Супер, Анастасија. Браво, Злато, душо. Браво, одлично. Браво. Браво. Ева Јаневска. Од Скопје сум, уште малку ќе полнам 8. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно веруваат децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно веруваат децата што мечтаат, децата што сонуваат. Браво! Кога за... О, толку. Супер, па ти си супер. На кој роден ден, кажи ми, гласно имаш вака пеено? Молим? На кој роден ден пееше? На сите роден дени. На сите роден дени? Да. Ти си едно пакетче сега, што да ти кажеме сега? Па, на пример. Браво! Браво, Ева. Браво, бе. На оваа скопска аудиција ни настапија и Огнен Михајловски. Браво. Е, секој го снима својот филм. Браво. Секој се фали каде бил. Секој те гледа на профил. Секој има право да ти каже здраво. Ни настапи и Ирис Јакимовска. И ледена, и медена, ти каква да си, верувај ми, ќе нема кој, кој да те спаси. Браво, браво. Супер. Браво ти, Ирис. Многу убаво, многу убаво. Одлично. Ни пееше и Изабела Панев. Уште рано е пред мене, секој нов ден прекрасен е, има време за сакање. Уште рано е, а рано е, уште рано, а рано е за сакање, за сака. Браво, Изабела. Браво, Изабела. Браво. А Јована Јованова ни настапи со омилената песна на Горазд, „Боби баш ми е гајле“. Боби, баш ми е гајле, нема да плачам по тебе. Нека сум нула, но ти си едно разгалено бебе. Боби, сѐ што ми рече, знам јас се масло на светле. Да ме скарај сега, ти си откачено петле. Се викам Јана Јовановиќ и доаѓам од Скопје, Автокоманда. Омилена пејачка ми е Каролина Гочева и Тамара Тодевска. Немам сила да се вратам јас на места кај што не ни припаѓам. Боли сега секој нов ден, проклета да си. Еј, да не те сакав, полесно ќе беше, немаше да биде вака. Луда си на мирен начин ти, љубов најде и ја уништи. Боли сега секој нов ден без тебе. Браво, бе, душо, браво. Леле, браво. Каков смисол за интерпретација имаш ти. Браво. Ја одбрав песната бидејќи ми го објаснува дел од животот. Аха, затоа толку добро ја донесе, значи, Одлично. Браво. Да. Мислам дека ти лежи и малку некоја повисока песна. Да, Ова е, сигурно. да. Имам уште една. Ова е нека удолна. Ајде да слушнеме Ај, тоа само уште едното. Ајде, само рефрен Рефренче. нешто. Не сакам да врне, сакам снег да паѓа, сакам да се радувам на снегот, кога паѓа, паѓа, паѓа. Не сакам да врне, Добро, бе. дождот да го стопи. Браво. Не, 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 не. Сакам да се радувам на снегот, дома, дома, дома. Ја, на, на, и, на, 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 ја. Браво. Браво, бе. Браво. Емоција, боја, Браво. интерпретација, интонација. Секоја Може ли еден чест. аплауз од нас, колеги? Секоја. Може! Супер. Предлагам да направиме пауза, малце да се одмориме и во следната епизода да ги видиме и другите деца. Може? Може. Може, прифатено. Истото и за вас. Благодарам многу што бевте и со нас во оваа епизода на Музичка фабрика. Се гледаме во следната епизода од Скопје. Чао, чао.